Колега Ковачки, за жал, вие сте олицетворение на деструктивно и многу често недолично однесување кон своите колеги и пратеници, при тоа несвесно или свесно го нарушувате угледот на законодавниот дом, на домот на демократијата. Драган Ковачки, вашето дезертирање од војничките чижми во удобната пратеничка фотеља е доказ за вашиот карактер и лукративното однесување во политиката. Откако станавте медари и се скаравте околу медот кој што чини прилично многу, 136 милиони евра, на вас ви се падна улогата да манипулирате за премиерот Ковачевски, ја презедовте улогата да дефокусирате, а при тоа да браните нешто што не се прави. Во Маровец да превенира во борба со криминал е еднакво како пироманот да превенира од пожар. Зборувате за предавство. Купопродажни договори постојат само во вашите глави, во главите на вамаровците. Македонецот денеска е горд. Македонскиот јазик денеска се изучува секаде во Европа. Се изучува во Република Грција. Вчера видовме дека се отвараат паралелки и можност за изучување на македонскиот јазик во Италија. Ние сме дел од НАТО, ќе станеме дел од Европска Унија. Ова е она синтагма која што мора да стои во вашите глави. Меѓутоа, за жал, вие сте заглавени со Ванчо Михајлов и не знаете како да се дистанцирате. Дали сте континуитетот ова контроверзна личност или не сте? Ама мислам дека вие сте војник по вокација, храбар човек, па очекувам на оваа говорница тоа да го кажете. Денешната седница, повторно, по кој знае кој пат, се злоупотребува страна на опозицијата на најпрост вулгарен начин да се манипулира и оцрнува било каква одлука, предлог, политичка одлука или спроведување на политика од владачкото мнозинство. Ово однесување на делото пратениците, кое што вие сте предводник, го бетонира ВМРО ДПМН заглавена во своите матрици. Христо Пенов е символ на генерација на постари политичари и се издвојува од оние политичари што имаат префикс транзициони политичари. Христо Пенов, со неговиот избор за министер за локална самоуправа, едноставно ќе биде додадена вредност во оваа реформска и патриотска влада. Благодарам.